максималниот износ на проценување на вредноста на кредитот наспроти вредноста на обезбедувањето, односно станот, беше 85%. Тоа значи, ако станот е 100.000 евра, банката може 85.000 евра да даде кредит, значи учеството е 15%, и тука имаше простор кај банките како ќе го определат тоа учество. Значи, во такви околности, банката не можеше да дозволи 10% учество од страна на кредитокорисникот. Сега тоа е сменето, но поволноста 90% loan to value, односно кредит во однос на вредноста на станот, се однесува само за првиот стан, додека за сите останати од 85 е спуштено на 75.